Присуство на крвоизметот измени во навиките на празнењето на цривата, намалување на телесната тежина, анемија, болка во стомакот. Ова се првите знаци за можен рак на дебелото црево. Дигестивните хирурзи со совет, доколку ги имате овие симптоми, јавете се на лекар. Професор Никола Јанкуловски објаснува дека бројката се зголемува во хирушките сали. Поминуваат годишно околу 400 пациенти. Овие кампањи придонесува последните години да се видат и првите резултати во смисла на тоа што видовме дека Министерството за здравство набави тестови за скриено крварење, кои што се важен едно диагностичко средство во на фаза од болеста кога што може да се помогне најмногу на пациентот. Пациентите што ги оперираме се во исклучително висок стадиум, односно стадиум 3, се 75% од пациентите, тоа значи веќе болест која што ги зафатила и лимфните јазли, така да тоа е еден голем ограничувачки фактор за имплементирање на некои нови техники на лекување, например лапароскопијата како минимално инвазивна хирургија. По моментов сме опремени, меѓутоа секогаш, како да ви кажам, ризикот постои, ако се расипе еден апарат или два во исто време, веќе сме лимитирани со резервен апарат кој што ќе функционира. Така да добро е да има секогаш повеќе инструменти. На светскиот ден на лекувањето на овој вид на рак, докторите со Сдруженијето Борка со едукативна трибина за едукација на студентите по медицина. Проблеми со закажување може би на колоноскопија, они кои што нели имаат актуелни проблеми, крварење. Имаме проблем со новата цитостатска терапија. Најавена е сега дека од оваа година, значи, ќе има достапност до некои лекови. Имаме најава дека одредени типови на терапија за лекување на колоректален карцином, карцином ќе бидат, значи, достапни на пациентите. Секој од нас е еден пациент. Затоа најважно е здравата храна и навремените контролни прегледи. Е мото на Сдруженијето.